Сълзите от очи за момент бе заменити со сълзи на радост. Насмевка ги огреа лицата на Линче и Вили Бордавчеви, кога конвојот со хуманитарна помош на канал 77 пристигна во нивниот дом. Керамеди, облека, храна, мебел, обезбедени од радиото и неговите деловни клиенти и пријатели, за нив значеше дека остановуште многу малку да се вселат во новиот дом, изграден врз пепелта на куќата која што точно пред една година за 15 минути исчезна во пламените јазици. Семејството Давчеви немаше зборови како да изрази својата благодарност. Нивните апели за помош никој ги слушна и ги реализира. Посебно ги израдуваа керамидите, затоа што ставањето на кругот на нивната куќа значи конечно шешлиното семејство ке го свие своето гнездо во новиот дом, за сега изграден до карабина. Колку сте задоволни од она што еве ние успеавме како канал 77 во оваа хуманитарна акција? Премногу сме задоволни. И навистина многу ви се благодарувам сите. Што значи за вас оваа помош? Па многу, највеќе ова ни требаше. Многу значи ова. Што понатаму? Па понатаму сега да се стави кровот, па после внатре да видиме. Моментално се уште сте сместени во селото Теово. Каква е состојбата на куќата? Па моментално дел од таванот падна, дел од зидовите паѓаат. Истото. Како се сногете? То како исто, врека си переме од парите за трето дете што се од нив живееме. Тоа. Меѓутоа доаѓаат постудени денови. Како се надевате дека ќе успеете да се вселите во куќата? Па се надеваме, са со тек на време ќе видиме. Пресрекни се и нивните четири малолетни керкички, Тина, Сара, Стефани и Вона. На 6-годишната Тина и недостасуваа другарчињата, кои што веќе седнаа во училишните клупи, а таа поради состојбата во која што се ногиат, се уште не може да тргне во прво одделение. Требаше да и прво одделение и сега, дори вчера се јавија директори од школите за нашко да тргне. Ама јас им кажувам дека нема превоз, дека нема, тоа дете треба облека, нели, да го дотераш, пари да му дадеш да си купи нешто, не е само едно. И пусто нема превоз, каде таму, нема школа. И да видиме тука, ако може, па до година да пуштиме на школа. Куќата во која што живеа Давчеви во селото Теово на 40 километри оддалечено од Велес, буквално се распаѓа. Таванот во собата во која што е сместено ова шишчено семејство може секој момент целосно да се сруши врз нив. Условите во кои што во моментот живеат се подсекува човечко достоинство. Донацијата која што ја доби ова велешко семејство со помош на канал 77 им ја врати надежта на овие млади луѓе. Се надеваат дека овие тешки денови за нив ќе бидат минато и на нив ќе се сеќаваат со тага, но и со добра мисла дека некој им помогнал во овие тешки денови. Нови луѓе им треба нов почеток. Ние со нашата скромна помош им помогнавме барем малку нивните чекори да бидат посигурни и подостоинствени.